Детскиот музички фестивал Распијано Рибарче оваа година го одбележува 20 годишниот јубилеј. На сцената ќе продефилираат 15-тина деца со нови песнички. Годинава Детскиот Охридски фестивал Распејано Рибарче ќе го одбележи својот 20 годишен јубилеј од постоењето. Како што најавуваат организаторите на овој детски фестивал, постои голем интерес за настап на деца, како и добри песнички кои ќе се слушаат и понатака. Оваа година фестивалот ќе биде кон крајот на месец април со оглед на тоа што децата ќе бидат тука и ќе може да учествуваат во дополнителната организација на Рибарчето. Имаме повторно 15-16 учесници. Песните се веќе поставени, повеќето се снимени. Сега почнуваме со активности околу балетската група, со кореографките и крајната варијанта од снимањето. Датумите изум? 26, 27, 28 до сабота, во крајот на април, последната недела од април. Како што открива Менде Бараковски, дел од организаторите на фестивалот, годинава предвидено е да има настапи на минатогодишни учесници, деца кои отпеале песничка на овој фестивал, а сега ќе бидат повторно поканети. Ова година, бидејќи јубилеј, и да повикаме пејачи кои биле пред 15 години, кои веќе сега се пораснати, така да се појават на бил, не си. Тоа е една голема бројка на учесници кои досега учествувале, али еден дел да се подсетиме, тие да се подсетат, да ја подсетиме публиката и нека испеат малце како некој во Скопје на Златно Славече, што е. Така и ние тоа треба да го направиме. Се надевам дека ќе биде успешно. Дело децата учесници не го крие задоволството од нивниот настап на овој реномиран детски фестивал, при што и оваа година ќе бидат повторно на истата сцена, но со нова песничка. Стефан. Стефан, колку годинки имаш? Стефан. Пееш ти на Рибарче? Со која песна? Марија. Марија. Колку годинки имаш? 9. Со која песна ти имаш настапувано на Рибарче? Главни сме и отворете уши. Така, и оваа година ќе пееш? Да. Како се вика оваа година песната? Уште не знаеме. Да? Во кое училиште учиш? Во основното училиште Григор Прнличев. Сара Цикуш. Сара, со која песна ти имаш пејано на Рибарче? Ти имаш прва ми е Симпатија, втора Твоите погледи, трета Сме сплотени. Така. Кое е задоволството за да пееш така? Убаво е на сцената? Да. Да? Интересно? Да. Така? Која песна ти е најомилена од тие трите што си ја испеала? Па последна. Лео Неловски. Така? Колку годинки имаш? Јас имам 9 години. Учиш? Каде? Јас учам во основно училиште Григор Приличев и одам на Брейн на Брейн трета година и на музичко четврта година и имам разни пехари. Одлично, супер. Со кои песнички имаш настапувано на Рибарчето? Јас имам настапувано со две песнички. Првата песничка е Отворете уши, втората е Главни сме. И која ти е побава? По две. На Марија. Колку годинки имаш? Пет. Со која песничка ти имаш настапено на Рибарчето? Дадената музика. Да? И како ја испеа песничката, убава беше? Да. Да, доби аплауз? Така? Сега оваа година ќе пееш пак? Да. Да? Која е песничката оваа година? Се уште не ни е позната, а? Така, а на колку јазици ќе биде? На три. Кои се тие три? Англиски, македонски и јапонски. Оваа година, како медиумски покровител на овој детски фестивал, се јавува Импродукција, која целосно ќе го реализира овој настан и предочи пред широкиот медиумски аудиториум.